Културното наследство на Европа е еден богат и разнолик мозаик од културни и креативни изрази, богатство од претходните генерации европејци и оставнина за тие што доаѓаат. Во новата стратегија на Европската унија за заштита и негување на културното наследство за периодот од 2014-та до 2020-та година, Европа продолжува да го вреднува своето културно наследство, дефинирајќи го како незаменливо складиште на знаења и значен ресурс на економски раст, вработување и социјална кохезија. Таа ги збогатува животите на стотина милиони луѓе, представува изворна инспирација за мислителите и уметниците, а и придвижувач на нашите културни и креативни индустрии. Во тој дух, Делегацијата на Европската Унија во Земјава и EU Инфоцентарот во Скопје создадоа програма со наслов «Културни приказни», која на нашата земја и дава конкретна можност активно да партиципира во европската култура, но таа исто така им служи на амбасадите на земите членки на EU како еден вид на дополнителна платформа за представување на европската уметност, европските вредности и наследство пред локалната публика. Слично на претходните активности организирани во рамките на оваа програма, пред една година е развиен уште еден нов посебен концепт кој го доби насловот «Европски современи композитори». Овој проект ме за цел да ја представи современата европска уметничка музика, но и да ги промовира водичките европски современи композитори истовремено со нашите. Овој проект исто така има за цел преку возможување на форум за размена на идеи, иницијативи, искуства, да придонесе кон развојот на професионалните вештини на нашите културни оператори, да го охрабри развојот на нови креативни и културни индустрии, како и да понуди нови бизнес модели кои што се однесуваат на современата музика. Проектот Европски современи композитори се имплементира во блиска соработка со амбасадите на земите членки во државава, со Асоциацијата на композитори Соком, со музичкиот ансамбл Темпора и Бранка Костич-Марковиќ, член наш еминентен музиколог, член на Соком, партнер и координатор на проектот. Досега во овој период, од октомври 2015-та до април 2016-та година, реализиравме три изданија од проектот, а сите тие се инспиративни тематски наслови. Acoustic, Sound of Spirit и iTonal. Во нивни рамки пак беа одржани 14 единични настани, 7 работилници, 3 популарни предавања и 4 целовечерни концерти. Неслучајно водевме сметка во реализацијата на истите да вклучиме и сродни институции, така што стручните работилници се одвиваа на Факултетот за музичко уметност во Скопје, популярните предавања за широката публика се одржаа овде во EU Инфоцентарот, а завршните концерти беа остварени во соработка со три наши реномирани фестивали. На македонската професионална и поширока јавност низ овие различни форми беа представени композитори од 5 земји членки на Европската унија и една авторка од Македонија. Така земјава ја посетија композиторите Гирил Албарс од Шведска, Борис Беземер од Холандија, Малком Дедман од Велика Британија, Штефен Шлајермахер од Германија и Нејц Кухар од Словенија, а меѓу нив ја имавме и нашата композиторка Ана Пандевска. Првото издание на проектот Современи европски композитори беше насловено Acoustic или Акустика, е како Европа и европски, но и како електроника, што заедно со терминот акустика ја дефинира електроакустичната природа на репертуарот на првиот концерт, но и на композиторските природи на авторите гости, Борис Беземер од Холандија, Гирирал Барс од Шведска и нашата Ана Пандевска. Имав особена чест да бидам дел од првиот концерт во склоп на проектот Европски композитори со двајца млади композитори од Шведска и Холандија, кои што ни донеса нивни дела со интересна содржина, која што може да се чуе кај нас, меѓутоа сметам дека ние како земја сме малку позатворени за експериментална музика. Меѓутоа сметам дека како поминуваат годините, ние како народ, значи и публика, се повеќе се отвараме кон ваков тип на музика и проекти, затоа што се почести стануваат. Значи колку се почести ваквите проекти, толку повеќе луѓето имаат можност да слушнат и да научат нешто ново, па со тоа и да споредат докаде сме ние.
Од особена важност беше како дел од проектите и работилницата со Нејс Кухар, кој воедно е композитор и гитарист, па тука јас се најдов во улога како композитор да можам директно да соработувам со друг композитор, поточно да напишам дело конкретно за него. Ова беше многу интересна соработка, бидејќи јас освен тоа што сум композитор, целиот свој живот свирам пијано и него познавам доволно неговиот инструмент, имав можност директно да учам од него, не само за техниките на компонирање, современи техники на компонирање, туку и техниките на гитарата како инструмент, па со тоа да се обидам да напишам дело кое би било интересно за него како автор и гитарист да го изведува. Покрај концертот, предвиден за 20 октомври, серијата настани ја отворија две придружни активности. На 19-ти се одржа работилницата со студентите по композиција на Факултетот за музичко уметност во Скопје, каде двајцата гости композитори Борис Беземер и Гирил Албарс презентираа дел од своето творештво, ги открија своите композиторски пориви и доминантни авторски афинитети, но и го споделија своето искуство со современите музички текови, новите композиторски пракси и спецификите на изведбата на современа музика. Многу ми е драго што во последно време многу почесто доаѓаат странски композитори кои што се гости тука и преку чии среди не само што ги запознаваме нивните композиции, нивните инспирации, нивните идеи и нивното искуство, туку тоа исто така ни отвара можност да имаме соработка со нив не само тука, туку и кога они нели ќе отидат таму, па мислам дека тоа е многу многу значајно особено во нашиот композиторски свет. Така да многу многу ни се битни овие средби. Среќавањето луѓе од различни култури од други региони од големо значење, бидејќи запознавајќи ни се со нивниот начин на размислување, со нивните интереси, со оно што нив ги инспирира, ни зборува многу за како тие во своите култури ја наоѓаат инспирацијата и така ние повлекуваме паралела со нашите искуства тука. А од друга страна па ги следиме и трендовите кои се надвор од нашата држава присутни во светот на музиката. Тука фали таа организација која што таму е на многу повисоко ниво, но мислам дека одиме кон подобро, кон подобрување на сето тоа. Исто така поголема заинтересираност, секако дека можеби современата музика не е толку прифатена од масата. Но мислам дека со добро пласирање на композициите може да биде многу поприфатена и многу повеќе разбрана и многу попосетувани концерти да имаме. Дискусијата со студентите на Факултетот за музичка уметност продолжи и после официјалниот термин за работилницата, а на неа пристигна и холандскиот амбасадор во земјава, кој самиот сакаше да слушне дел од дискусиите и лично да ги поздрави авторите. А темите за разговор за музиката беа неисцрпни. И ние искористивме можноста да прашаме уште нешто. Например, зошто ваквиот вид на проекти, директни средби се корисни за авторите и дали е тешко да се најдат изведувачи за нивните дела. Иако Европа денес во некоја смисла и не е толку голема, но сепак постојат различни луѓе кои прават различни работи во различни земји, бидејќи постојат различни школи. На некои места постои посилна традиција на некои работи, постојат различни сцени, различни случувања, сите работиме различни проекти, па запознавањето на нови и различни луѓе е од суштинска важност. Да, секогаш корисно е да се разговара, особено со колегите, но и со оние кои не ни се колеги, би рекол со обичните луѓе, со публиката. Од двата вида на комуникација учам многу за мојата музика, кога јас ја објаснувам, но и кога другите ја толкуваат. А пласманот, продажбата на музиката не смее да биде фокусот. Мислам дека за ова не постои некој одредено решение за разбирањето на творците од оваа област, освен луѓето да престанат да гледаат нова музика како некоја суперинтелектуална потрага по модерното, како на постинтелектуална творба, туку едноставно да гледаат како на нешто возбудливо. Од тука сметам дека диалогот е од централна важност за таа некоја надеж.
Продуктивните разговори за современата музика продолжија и утредента на популярното предавање на двајцата гости во EU инфоцентарот, што всушност беше еден разговор во живо пред присутната публика, а на што говоревме за многу практични нешта, кои беа директно иницирани од зададената тема со наслов «Како да се живее од собствената креативна работа, EU искуства во служба на малите земји». Ова предавање само уште еднаш потврди дека композиторите на современа музика, помалку или повеќе, каде и да живеат и творат, се борат со речиси истите проблеми. Наоѓањето публика, барем на почетокот, исто така е работа на музичарот или композиторот. Да се заинтересираат луѓето, значи да се објасни што работите, а не само да се држи она абстрактно интелектуално елитно ниво, кое не е достижно за секого. Јас сакам да се фокусирам на создавањето на музика која е по-човечка, по-нормална, музика која, кога ќе ја слушнете, ќе ви се допадне. Например, во Шведска во последните десетина години има едно општо движење на двата фронта каде многу фондови насочени се кон финансирањето на проекти наменети за младите луѓе и каде вклучени се многу повеќе финансии. Во некој поглед, полесно е да добиете пари за проекти чија цел се младите луѓе, што и е оправдано. Веројатно, еден од денешните проблеми е што има толку многу врева околу нас, која се шири преку медиумите, но исто така и тоа дека тие медиуми се наголемо контролирани, не во смисла на некоја теорија на заговор, туку контролирани од некој интерес. Другата работа што се одвива во моментот во Шведска е размислувањето за поинакво презентирање на музиката, дека концертите на модерна и експериментална музика не мора единствено да се одржуваат во концертните сали, туку и во библиотеки, во невообичаени кафулиња, например еден гудачки квартет да настапува во бар. Ова веројатно ќе звучи како глупаво клише, но вие се обидувате да најдете публика онаму каде што веќе ја има. It's just important to be clear what your priorities are. Многу важно е да се биде на чисто кои ви се приоритетите, не само во музиката, уметноста или во професијата, туку во животот, зошто сите многу се различни. Ако некоја личност е среќна што живее на село и само пишува музика и пее во црква, друга сака да соработува со многу различни музичари во голем град. Некој трет има постојана дневна работа, а ноќе ги пишува своите романи. Се работи за тоа кои ви се приоритетите. Дали уметноста е вашиот приоритет или здравиот живот со леп на масата? Дали социјалниот живот ви е приоритет, пријателите? Или едноставно сакате да имате убава куќа на периферијата? Доколку музиката и уметноста се вашиот приоритет, тогаш ќе морате постојано да се подсетувате себе си на тоа и да работите цело време. После ова инспиративно предпладне во EU инфоцентарот следуваа проби со изведувачите и конечно централниот настан во оваа серија настани од првото издание на проектот Современи европски композитори. Вечерниот концерт на ансамблот Контемпора со шест композиции од тројцата автори Грилал Барс, Борис Беземер и нашата млада, но веќе добро етаблирана композиторка Ана Пандерска. Концертот беше дел од тековното издание на фестивалот Златна лира. Концертната програма во магичниот амбиент на Даут Пашиниот Амам прозвучаа делата Мобел и Спринг на Борис Беземер, Фер Маргарет и Дип Блу Бук на Грилал Барс и Ехо и Лужанс и Марионец на Ана Пандевска. Свој клучен придонес кон заокружувањето на овој високоуметнички чин дадоа мощно инспиративните изведувачи, членови на ансамблот Контемпора. Можеме да кажеме дека првото издание на проектот Современи европски композитори помина многу успешно.
Уште еден доказ за тоа е и фактот дека шведскиот композитор Гирил Барс на своја иницијатива по завршувањето на проектот, задоволен од изведбите на Контемпора, оствари и студиско снимање на своите дела во еднотонските студија на Македонското радио, а како резултат на инспиративните средби со домашните автори, тој неодамна на својот репертуар како изведуваш стави една композиција на македонскиот автор Владко Георгиев. Вакви проекти се многу значени, затоа што овозможуваат оно што денешницата и темпото на живење го бараат, а тоа е размена на идеи и искуство. Познанството со колеги од странство ни дозволува да увидиме нивниот начин, нивното творештво, нивните композиторски техники. Меѓутоа, овие познанства па сепак од друга страна овозможуваат нашите дела да бидат представени во странство. Така, едно познанство со Гирил Барс од Шведска, кој што има прилика и моите ученици од Средното музичко училиште Илјада Николовски Луи да го запознаат преку едно своје предавање, беа многу драгоцени искуства за нив. Тоа познанство од друга страна пак за мене беше исто многу значено, затоа што тој посака на еден од електроакустичните фестивали во Шведска, Јудбио фестивалот, да биде изведено едно моје дело, што сепак дава тежина на презентирањето и запознавањето на нашите дела со странската публика и секако отвара други врати во кои што имаме можност нашите креации да ги презентираме на во пошироки рамки. Веќе во ноември минатата година се одржа и второто издание на проектот. Така беше напишана уште една од дузината успешни културни приказни на делегацијата на Европската унија во земјава. Овој пат во партнерство со Соком, Британскиот совет, Факултетот за музичко уметност во Скопје и фестивалот Есенски музички свечености на Дирекцијата за култура и уметност на град Скопје. Во рамките на ово издание, кое го понесе инспиративниот наслов Sounds of Spirit или Звукот на душата, ни гостуваше истакнатиот британски композитор Малком Дедман. Својот композиторски стил Дедман го смета за индивидуален, а тој се базира врз трендовите на 20-тиот век, почнувајќи од сериализмот па се до квазиалеаторичките техники. Иако творештвото му е инспирирано од музиката на Месијан и Барток, сепак во него се интегрирани музички влијанија од многу други композитори од различни култури. До сега има компонирано 68 композиции во кои често користи ритми и мелодии од различни географски подрачја, со што композициите добиваат мултикултурен карактер. Серијата настани, која се одржа во периодот на неговото гостување во Македонија од 13. до 15. ноември, започна со популарното предавање во EU инфоцентарот, каде тој мощно инспиративно говореше за темата, која воедно беше и наслов водилка на целиот настан. Како што самиот потенцираше пред присутните, звукот на душата не е поврзан со религијата, туку тој духовност ја гледа на сосема поинаков начин. Во големата концертна сала на Факултетот за музичко уметност беа изведени неговите композиции «Трансмутации», «Трите човекови особини», «Гудачкиот квартет број 2», «Елегијата за жртвите на војната» и «Дуото концертанте». Ова беше само уште една потврда за оправданоста на формирањето на специјален состав за изведба на современата музика, токму таков каков што е ансамблот Контемпора. Ансамблот Контемпора е формиран пред две години, во 2014 година, по иницијатива на Сојузот на композиторите на Македонија, Соком. Ансамблот е направен со цел да се презентираат творештвото на македонските композитори, оние кои што денес се живи меѓу нас, оние кои што создаваат денес и потребата од еден таков специализиран ансамбл од изведувачи кои што имаат афинитет кон таков
вид на музика навистина се наметна како потреба. Можам да кажам дека освен таа цел, ансамбло Контемпора исто така паралелно со презентација на македонското творештво го презентира и она што е актуелно творештво од Европа и светот. Особено со овој проект културни приказни, каде што речиси на секој концерт имаме гостин композитор од една од европските држави, значи во изминатиот период имавме повеќе гости од Словенија, од Германија, од Шведска, од Хрватска, Холандија и така натаму. И во таа насока ансамблот ќе продолжи интензивно да го презентира домашното и светското творештво. Дека не се задоволни само композиторите од постоењето на специализирани ансамбли за изведба на нивните дела и финансирањето на вакви проекти како што е современи европски композитори, сведочат и самите изведувачи. Во моето досегашно концертирање имав шанса да соработувам со многу современи композитори. Меѓу другото и целиот мој докторат беше посветен на дела на англиски современи композитори. Со дел од нив работев, со дел од нив не бев во шанса, во можност да соработувам, па некако искуствата беа пренесувани од мојот ментор. Но со Контемпора имаме ретка прилика да во живо, значи скоро за секој концерт кога изведуваме странски композитори, композиторите се тука и ние можеме во една интензивна соработка да музицираме, да ја оживуваме нивната идеја, да ги оживуваме страниците, што не е случај со оние композитори кои што веќе не се меѓу нас. Таа соработка, тоа пријателство, раѓа многу идеи, многу плодни просто денови кои што секогаш остануваат во нашето сеќавање. Тоа е едно професионално искуство кое што не смее да се занемари. Напротив, мислам дека треба и понатаму да се негува. Би издвоила соработката со композиторот Майкл Дедман, кои што чисто дела ги изведовме во интегрален концерт, рецитал во салата на Факултетот за музичка уметност. Тоа беше една ретка соработка со исклучително талентиран и инспиративен композитор и човек, од која што соработка произлегоа и можности да настапуваме како ансамбл надвор од Македонија, значи покана лично од композиторот. Меѓутоа и негова лична желба, сите дела кои што беа изведени таа вечер да се пренесат на компакт диск. Нели со замирањето на претходниот ансамбл Алеа и претпоставамо од претходно Света Софија, нели, се покажа дека ваков ансамбл и така како е потребен на нашата културна сцена. Бидејќи, ако ништо друго останува, младите композитори да имаат на каков начин да ги покажат своите дела, освен или компјутерски медии и така натаму, сепак да бидат концертно отсвирени како такви, а меѓу другото да се направи една реминисценција на постарата генерација од македонската композиторска школа, кои ќе бидат значи, реизведени, премиери и така натаму. Значи, без разлика потребно, заради тоа што има голем број на дела кои што заслужуваат да го видат, да видат светлината на денот во секој случај. Покрај оваа продуктивна работа со македонските изведувачи, Малком Дедман не им остана должен ниту на студентите по композиција на Факултетот за музичко уметност во Скопје, каде утредента одржа и работилница. Третото издание на проектот Европски современи композитори, насловено како iTonal, односно и тоналност, термин кој во исто време се однесува и на тоналната и на атоналната музика, ни представи двајца гости композитори и изведувачи од Словенија, односно Германија, низ два посебни концерти во рамките на еден фестивал за современа музика, во случајов фестивалот Денови на македонска музика. Оваа двојност беше присутна низ целата серија настани, како кај самите композитори изведувачи Нец Кухар и Штефан Шлајермахер, така и во тематиката на придружните случувања, што за цело време беше особено инспиративно за дискусија. Штефан Шлајермахер е познат германски пианист, композитор, промотор на фестивали и концерти, роден во 1960 година во Хале. Инаку овој композитор, покрај двете стручни работилници наменети за студентите по музика, композитори и изведувачи на Факултетот за музичко уметност во Скопје, на кој говореше за интерпретативните предизвици при изведбата на музиката на 20-тиот и 21-тиот век, но и за композиторските техники применети во неговото творештво, одржа и особено интересно популарно предавање за пошироката јавност, а кое за тема ја имаше предпоставената дилема
дали композицијата е случај или инспирација. This is one kind of inspiration. Ова е еден вид на инспирација. За да спроведете една музичка идеја од друга уметност, од мит, од звук, мора да си го поставите основното прашање, што е тоа инспирација и дали таму воопшто постои инспирација, и дали инспирацијата не е само посебен вид на случајност, или може би случајноста не е инспирација, или инспирацијата не е случајност. Проблемот е во тоа што ние сме под влијание или сме инспирирани, ако така сакате, од сето тоа заедно и за цело време. Но прашањето е што ние правиме со таа инспирација и дали сме подготвени и отворени за инспирацијата. Може би ви е позната смешната приказна за Ерик Сати и за неговиот дневен распоред, каде тој напишал дека времето за инспирација е помеѓу 10 и 23, 11 и 49. Ова е секако шега, бидејќи инспирацијата е во секое време. Единствениот проблем е дали сме ние подготвени за да ги видиме нештата како инспирацијата, или таа ќе се појави и веќе следниот миг ќе ни избега во неврат. Во оваа прилика би говорал малку за моите инспирации, и тоа само за оние многу посебните инспирации. Ова се инспирации по кои трагав и кои ги најдов. Некогаш инспирацијата ве наоѓа вас, но некогаш вие ја барате неа, и тогаш се поставува прашањето што правите со тоа влијание. Многу од моите дела инспирирани се од страна на сликари. Знаете, јас сум љубител на музиката на Мортон Фелдман, Джон Кејдж, а тие биле под силно влијание на американските абстрактни сликари. Јас исто ги сакам овој тип на сликари и тој мој интерес за сликарите постојано расте. Другиот за мене најважен извор на инспирација е самата музика, што за композиторите е многу ретко. Јас се занимавам со музиката, не само со својата, туку и со другите, што исто така не е често. Посебно ме интересира музиката која не ја разбирам. Тоа е онаа што доаѓа од далеку и за која немам никакви претходни сознанија, туку единствено го слушам нејзиниот звучен резултат. И тука не зборувам за европската авангардна музика, туку зборувам за традиционалната музика на другите, за мене туѓи култури. Јас сум патник. Обожувам да патувам, или подобро кажано, обожував да патувам. Мислам дека имам посетено вкупно 70 земји во светот. Македонија е 71-та посетена земја. Прва земја во која што отидов беше Индија. Бев под влијание на познатите песни на Битлси. Сигурно го знаете ситарот во нивната норвешка шума, нешто што ми се слушна како чуден звук во песната и за кој ги прашував другарите. Што е ова? О, тоа е ситар, тоа е индиска музика. Потоа најдов стара плоча на Рави Шанкар со музика за ситар. Тоа беа 70-тите години и веројатно затоа моето прво патување беше токму во Индија. Мојот средноевропски одговор на оваа музика беше делото кое потоа го компонирав за 600 бои, кое мислам дека е единствено дело во светот напишано за 600 бои. Оваа композиција не трае со часови, туку само 15 минути, бидејќи ние немаме ниту приближно толку време како индијците. Истиот ден во музеот на град Скопје, Штефан Шлајермахер одржа маестрален целовечерен концерт, на чија програма за прв пат во Македонија беа изведени значајни дела од некои од најважните композитори на 20-тиот век, како Веберн, Штокхаузен, Месјан, како едно обемно авторско дело. Исто така, не помалку важни беа и изведбите на двете наградени композиции на конкурсот за нови музички дела на нашето Министерство за култура, Трите диадни варијации од Јана Андреевска и Младиот Оливије се спушта по улицата на Фиром од Александар Пејовски, но и повеќе изведуваната Вечерен звон од Гоце Коларовски. Овој концерт, полн со нова музика, но и со виртуозна интерпретација, беше оценет како еден од најдобрите кои се случиле во последните години. Thank you.
вториот композитор застапен во ова дводелно издание на третата културна приказна посветена на современите европски композитори беше словенечкиот гитарист и композитор Нејц Кухар. Неговото доаѓање во Скопје покрај Европската унија и Соком го поддржа и словенечката амбасада во нашата земја. Музиката на Кухар е изведувана од него самиот, но и од други престижни имиња во познатите сали во светот, меѓу кои се Музикверајн и Концертхаус во Виена, Националната уметничка галерија во Вашингтон, Рахманинов на Конзерваториумот Чековски во Москва и други. Делата на Кухар се издадени од страна на реномирани издавачки куќи, од кои некои се снимени на неговото дебитанско CD во изведба на виртуозот по гитара Мак Грѓич. Утрото пред самиот концерт на 11 април, Нејц Кухар во салата на EU инфоцентар оди се обрати на пошироката публика преку едно интересно предавање на тема «Професија, композитор-изведувач, како да се преживее». Нудејќи им на своите млади колеги еден вид на свој водач за уметничко преживување на музичкиот пазар или подобро речено збирка на рецепти за успешна музичка кариера. If you ask what to do, normally people would say, you know, be open, meet people. Доколку ме прашувате што да се прави, нормално би било да ви кажам запознавајте ги луѓето, дружете се. Но има композитори кои се многу срамежливи, многу затворени, не сакаат да комуницираат, а сепак имаат големи кариери. Никогаш не знаете каква ќе ви биде кариерата, но ова се моите препораки како би можеле да делувате. И тие не се однесуваат само на композиторите, туку и на сите други музичари или луѓе кои едноставно сакаат успешни кариери. Првото нешто многу е логично и не би сакал премногу да зборувам за него, но тоа е посветеност во работата. Например, доколку студирате некој инструмент во Европа или Америка, праксата се разликува. Во Европа морате да вежбате постојано, да вежбате и само да вежбате, и да настапувате на надпревари преку кои ќе ја градите вашата кариера. Тоа е голем проблем за многу музичари, бидејќи по завршените студии тие не знаат што да прават понатаму. Во дилема се дали да станат професори, наставници или да и се посветат на солистичката кариера, па на крајот остануваат и без двете опции и мора да појдат од самиот почеток. Во Америка, па и во Лондон, состојбата е сосем различна. Тие веднаш од самиот старт размислуваат за градење на кариери и како да се поврзат со останатиот свет, луѓето и институциите кои ќе им помогнат во тоа. И двата пристапи имаат добри и лоши страни. Во Европа постојат многу добри инструменталисти за кои сметам дека имаат ниво нешто повисоко од нивните колеги во Америка, но во исто време има и многу такви кои немаат успешни кариери какви што реално заслужуваат. Во Америка пак е сосема спротивно. Постојат многу сосема просечни музичари, но со многу успешни кариери. Тие се обучени како да направат добра кариера. Затоа, најдобро за нас е да ги земеме позитивните искуства и од двете страни. Да бидеме најдобри што можеме. Секако, сите ние не сме исти. Немаме еднакви сили и затоа е многу важно да разговараме со оние кои можат да не насочат. Пред ова предавање, Нејц Кухар одржа и серија работилници со студентите по композиција и гитара на Факултетот за музичко уметност во Скопје. Нему ова не му е прва посета на земјава, зашто минатата година веќе престојуваше кај нас цела една седмица кога работеше со овие студенти и кога младите веќе наградувани композитори Ангел Спировски, Маја Јовановска и Ксандр Сликер, студент од Холандија на размена од програмата Еразмус, но и веќе етаблираната композиторка Ана Пандевска создадоа дела специјално творени за него. Овие композиции, инспирирани од неговата изведувачка умешност на гитара, на целовечерниот концерт, одржан во рамките на фестивалот Денови на македонска музика, ја доживеа својата светска премиера. По крај нив прозвуча и авторските композиции на самиот Нејц Кухар, но и на нашиот композитор, кој долго години живее и работи во Лондон, Панде Шахов. И овој концерт, како оној на германецот Шлајермахер, долго ќе бидат предмет на дискусии и одушевување од страна на македонската публика и критика, зашто покажа дека и современиот звук изведен на високо професионално ниво може да привлече бројна публика како на така наречените класични концерти.
Može bi ne postoji univerzalno pravilo ili recept kako da se stane uspešan kompozitor ili izveduvač. Но без друго размената на идеи, совети, посетата на други средини, користењето на туѓи искуства, запознавањето на различни композиторски хабитуси, судирањето на композиции со различни музички јазици на еден ист настан има големо значење. Го прави нашиот музички видокруг поширок и конечно не придвижува чекор понапред кон далеку поразвиениот свет. Да се биде дел од европското семејство значи да се обезбедат истите услови кои ги имаат нашите колеги во развиените, а воедно и поорганизирани културни средини, какви што се оние на земите членки на Европската унија. Таа задача можеме да оствариме користејќи се со овакви механизми какви што користи проектот Современи европски композитори. Овие први три изданија несомнено имаа големи одгласи во јавноста, медиумите, социјалните мрежи. Разбудија голем интерес и кај стручната, но и кај широката публика, регрутираа нови љубители на современиот звук, допреа до студентите, идните академски музичари, композитори, изведувачи, теоретичари, ги доближија европските вредности до Македонија, но и македонските до Европа, и сето тоа преку најуниверзалниот јазик меѓу сите – музиката. Thank you.